ВМРО-ДПМНЕ цени дека за развој на единиците на локална самоуправа од особена важност е реализацијата на конкретни проекти и идеи. Тоа е фундаментален фундамент на локалниот развој. За ВМРО-ДПМНЕ остануваат приоритет намалувањето на диспаритетот во развојот на единиците на локална самоуправа, динамизирање на напредокот во руралните средини, зацврстување на реформските процеси и подобрување на услугите за граѓаните во сите општини. Во таа насока, Владата на Република Македонија предложи, а пратеничката група на ВМРО-ДПМНЕ со задоволство ги поддржи измените на Законот за финансирање на единиците на локална самоуправа. Ова е голем исчекор. Ова е важен допринос за развојот на општините во Република Македонија. Со овој предлог закон се предвидува значително зголемување на приходите на општините, со што ќе се овозможи нивна поголема финансиска независност и ефикасност. Наместо досегашните 3% од вкупниот приход по основ на ДДВ, општините ќе добиваат 4,5%. Со ова се зголемува опфатот на средствата што општините го добиваат како приход од ДДВ. Тоа значи дека државата се откажува од дел од своите приходи во полза на општините ширум Република Македонија. Со новите законски измени ќе се зголеми функционалноста на единиците на локалната самоуправа. На овој начин се надминуваат реалните проблеми на општините, особено во делот на финансирањето. Почитувани, токму вложувањата во локалниот развој, преку остварување на нови државни универзитети, нови дисперзирани факултетски студии во скоро секој град во Република Македонија, носење на Законот за рамномерен регионален развој, владините финансиски дотации на општините е дел од сеопфатната поддршка на владата предводена од ВМРО-ДПМНЕ на единиците на локалната самоуправа. Владата предводена од ВМРО-ДПМНЕ ќе продолжи со сеопфатната поддршка на процесот на децентрализација. За ВМРО-ДПМНЕ, водењето на политика на рамномерен економски развој и сеопфатна поддршка на општините останува наша суштинска задача. Ви благодарам. Дали имате некакво прашање? Господине Муковски, има една стара студија на ЗЕЛС во која учествува и градоначалници од вашата партија, во која велат дека минимум 7% зафаќање од ДДВ е неопходен за какво такво нормално функционирање на општините. Ќе поддржите ли зголемување уште повеќе на процентот на зафаќање од ДДВ? Мислам дека ова е доволен исчекор во овој период и не е мал дел од приходите што владата ги ослободува во интерес на локалните самоуправи. Значи, процентот што се зголемува од 3 на 4,5% е во моментов сосема доволен. Ви благодарам.